Почитувани гледачи, добар ден и добродојдовте во уште едно издание на емисијата Дневна соба на програмата на ТВ каналот ВИС и нека ви е честит денешниот празник 11 октомври, денот на восстанието, денот на народното восстание, денот на борецот, 80 години од првата пушка во Прилеп и Куманово. Но денес празнуваме и ние, вработените во ТВ каналот ВИС, бидејќи одбележуваме еден значаен јубилеј. 30 години од постоењето на нашата телевизија. Ова не е само наш јубилеј, ова е ваш јубилеј, бидејќи сте вие, нашите верни гледачи. И емисијава ја започнуваме со кого, ако не со првите 20 од тројцата собственици на ТВ каналот ВИС. Во студиово се Васе Пиперевалиев и Јанко Мицев. Господа, добар ден, добродојдовте во Дневната соба на ТВ каналот ВИС и нека е честит јубилејот. Благодариме. Сега пред малку кажав и на 50 да се видиме. И на 50 да се видиме. Како сме тргнале, не сум сигурен дека ќе бидеме свежи и орни за разговор, но да сме здрави и живи, така ли? 30 години и по 30 кила сите имаме ставено. Пред да влеземе во студиото, почитувани гледачи, констатиравме, тоа беше забелешка на Јанко Мицев, дека разликата помеѓу пред 30 години и сега е тоа што ние тројцата имаме по 30 килограми повеќе од тогаш. Само толку. Само толку, инаку сме и понатаму свежи, млади и убави, сега добри, сме да. само убави и така Така натаму. е. Васе Пиперевалиев, зошто Васе Пиперевалиев? Затоа што Васе е првата буква од името ВИС. Како се започна Васе? Од каде идејата? Од каде таа идеја? 91 година во летото уште Македонија не беше ни самостојна. Да, Значи, бевме се уште во бевме Југославија. така е. И да ти кажам право, се роди идејата гледајќи дека само еден канал постои во Македонија. Македонската телевизија, ништо друго. И Радио Струмица постои како Радио Струмица, се отвори простор за отварање на приватна телевизија. Во почетокот луѓето беа скептични. Да, не веруваа, Скептични точно така. Ова не е можно. Приватна телевизија треба многу средства, не знам што, како, трето, пето. И летото, јуни, јули, се регистрират ТРД, ТВ канал ВИС по некои стари закони од Југославија уште. Да. Така е, не постоја никакви закони во Македонија. И се среќаваме со Патаров и со Јанко. Така. Сакат да и они ја подржуваат таа идеја. Влегуваме во реализација на идејата. Така. За почеток, хотел Есперанто, Струмица, како хотел тогаш многу и не работеше. И изнајмивме соби горе во хотелот Есперанто. најгорниот Тоа е кат, веќе август крајот, Така. септември почетокот почнува да се набавува опрема. Скромна опрема за Да, тоа но време. веќе во август емитувавме експериментална програма. Експериментално, така е. Да, Само така е. предавател, миксета, Две видеа. пуштено, колку да има, без персонал, без ништо. Како нема персонал? Имаат- Наско и Ѓорги са тука. Мислам, новинари, Да. новинари уште не формирана Така, екипа. така. Пристигнуваат Ѓорги Каледжиев, Наско Митров и Малку подосна и Сузана Таса, Така, тоа Сузана некаде мислам дека пристигна во во декември месец. така. Море, ако не беше и ноември месец, со прв гостин, ако не и се сеќавам, беше Туше Гошев. Така. Така, Добро. така е. Само што се формира парламентот новиот во Македонија и Така беше, така. така, со Добро. скромна опрема почнавме историјата. Ја знаат многу народ како што е почната. Во Струмица кој гледал сигнал, кој не гледал сигнал, додека да се пробиеме, тоа беше еден, како да ти кажем, ама многу млади тогаш. Јас на 27, На Јанко 27 години, на 27 Ѓорѓе, години стана собственик. многу е важно, Да. значи таа емоција која беше од тоа време, емоцијата која е врската или кохезијата меѓу граѓаните и телевизијата, тоа беше страшно позитивна. Да кажеме, ние ајде да збореме за културно, не знам, забавниот живот у тоа време, да кажеме. Колку ВИС направи у тоа време, да кажеме. 91 година ВИС како ВИС, како не знам правно лице,
ја зеде Беласица да ја води, да може да тоа мислиш првата приватизација на фудбалски клуб во Македонија. Така е. Може да мислиш колку е тоа, значи кој авторитет го имаше во тоа време Вис во момент. Или во тоа време Вис направи Вис за Илинден на стадионот. Тоа беше, тоа е знаеш на колку, вториот значи, роден ден, и тоа е, колку да. говориме за 12.000 културниот, забавниот живот. Вие знаеше да направи секоја сабота или недела да Забава прави во паркот. забави во паркот, Така во југопрометот, зимното време, или во Траншпет Македонија Струмица, со одредени Првите награди. директни преноси. Чекај се, ја ќе го прашам вас дали ќе се сети на првиот директен пренос кога беше направен. Дај се сеќаваш на првиот директен пренос? Карнавалот? Не. Првиот директен пренос беше од црквата за Свети За Великден. за Великден За беше. Великден пренесувавме. Демик ни Така. беше спонзор, ако ја Христос воскресе, чекавме, нели, чекај, 12 часа. Значи, и тоа одеше. беше една страшна културно забавна, значи подигање. Така Вис е. во меѓувреме ви знаеше да направи емисија од не знам моето село. Моето град, како беше за децата? Во моето мало. Моето Децата, мало. така Кога е. се појавува одредени дечки со на квалитети, поети, не знам како и така. Сега замисли, тие деца се 40 години. Така Така сега. е, беше. Или Вис направи од тоа време нова година, да кажеме, дочек на новата година во На која площад. имаше, не знам, кола, награда и награда така. Москвича Тоа беше леко. едно раздвижување од тоа време. Тоа беше една емоција меѓу Струмица и Вис, да кажеме. Пазете какви Тоа е. награди сме давале. Така е. Автомобил. Дававме 92 година за пречек на площад на Нова година. А во 2000-та година правевме директно ја водевме новогодишната програма Така од бе, студио, така е. а T-Mobile ни даде 6 или 7 мобилни телефони кои ги доделивме. На- Во тоа време 1000 евра беше на мобилен телефон. Така ли беше? Присутноста ни беше во секој дом. Многу- Буквално, во момент кога нешто ќе се случи, било каков дефект, струја да нема или не знам што, телефоните се Имав Калаџев, прости. поштата, телефон има проблем со нас. Има Има голем Калаџиев, проблем. замисли која енергија, релативно млади, у смисол, имавме, освен за Струмица, имавме енергија да го во Берово отворивме телевизија. Така е. Во Бере 93-94 година. 94-та и во 94 Берово. бета телевизија, што значи истовремено како тука се негувавме да кажеме и во Берово одевме, тоа траеше година, две години така. Значи Да не забораваме, ТВ каналот Вис и беше првата телевизија која го пренесуваше или одложено го даваше Фолкфест во Ландово, Во двете Ландово, вечери, така, двете директно, полуфинални вечери. Значи тоа ми беше смислот на Така. ова, што сме направиле до сега или како Многу, функционираше многу е тоа направено, време. многу. Кој беше односот меѓу граѓаните и телевизијата? Што значи се да го надопунам вас во смисол на ова физичко активирање наше, одење од куќа, местење антени, качување по кровови, по ова, значи тоа Цел беше ден чудо да кажем. Претворени во телевизија. Во телевизија. Присуството ни беше Апсолутно. на терен Тоа беше. максимално. Уште да што спиевме таму, така Така е, беше, бе. така Така беше. Беше тој ентузијазам, таа љубов кон работата. Најпрво мислевме дека еве ќе си играме телевизија, ама не било така. било така. Беше сериозна работа и се зафативме Сериозно. со таа Знаеш, сериозна. кога излезе посериозното? Ние имавме, нели, вака во емисијата, имавме многу гледаните Емисии на нас. емисија за честитки и поздрави. Меѓутоа од Скопје. Знаеш, како ни вика во Скопје? Луѓе, ако сакате да бидете сериозна телевизија, сериозна. мора со вести да се занимавате, да Така е, кажеме така. така. И ние се фокусиравме од почетокот, мислевме дека тоа можеби премногу носи средства во смисол, меѓутоа точно излезе дека информативниот И првите дел ни вести ги правевме важен, само јас и важен, Сузана така Тасова. беше. И да спомнам дека Така. Вис е во моментот најстарата телевизија во Во Македонија. Македонија, Така е. апсолутно. Се друго што се формираше после нас, Така. Ја1 и Сител, идејата, Сите дојдоа во Вис сите дојдоа до Вис. Значи Така. бевме и Канал 5, и Канал 5. Канал 5, така е. Канал 5 е 98 година. Сител е Калаџиев, 96, прости, така. извини. И кога конкуренција се појавуваше во Струмица, зборам у тоа време, ние одевме да му помогнеме на човек, знаејќи како треба да се направи телевизија. Така, Така беше, така, нели? така. Значи, пошто беше во некој стан дека му кажавме тоа треба тоа. Значи ние бевме нон-стоп низ цела Македонија шпартевме, знаевме тогаш, значи што значи
Енергија имавме, Ѓорги, што да ти кажам? Вас има Сега- добро сеќавање, вели, кога ти се појави во телевизијата, за мене беше облечен во некои сомотски панталони до кокалчињата. Ама беше, мислам, проблемот беше не до панталоните, до тебе. До мене беше така. А тогаш беше Беа тенок. тоа убави Знаеш како времења. тенок? Беа тоа времења кога не бевме лимитирани со време трајање на реклами или колку реклами, како што е сега. точно, И ние емитувавме апсолутно по цел ден реклами, сите дуќанчиња во градот. Ама и секој Апсолутно отварање сите. на дуќан, на инвестиција, Се на беше ново. сни- Секој Се сакаше беше да се ставено. види, бе, Ѓорги, Така, тоа време. така, Тоа беше, таа тие кажуваме емоција меѓу граѓаните и телевизија. Тоа беше чудо, Само да ти Јас кажам, да се дневно навратам. правев по 15 реклами. Еве да ти Не знам како ги склопуваше текстовите. Ѓорги, да се вратам само. Кога бевме раководство на Беласица, значи со едно наше одење во дистрибуција од тоа време, значи се луѓето за кога правевме виз за Илиндер, без проблем ни го осветлија целиот пат од стадион до таму. така. Да ни донесат, значи слушај се, збораме за нешто што кое е премногу голема, како да кажем, акција да кажем. Меѓутоа, луѓето, у тоа време директорите кои бе, Кочо, Ефтимов, значи без проблем Стамболиев, Кочо. значи колку има доверие во нас, колку поверење, значи колку авторитет сме били у тоа време. Млади, Дали тек го почнати погодивте од тоа. времето? Значи, Васе Пиперевалиев, Илјо Патаров, Јанко Да. Мицев, дали го погодивте времето, таа 91 година, турбулентно време кога се распагаше Југославија, дали го погодивте времето, се уште постојаа во Струмица големи фирми, од типот на Да, Агропромет, Агроремонт, Диос, Монополот Треска. и така. Треска, Дали да. тие фирми беа пресудни Сите беа ТВ Канал присутни. Виз да се издигне сигурно, од тие две сигурно, видеа од сигурно. тој еден мал Сигурно. предавател? Подршка Значи, максимално. максимална подршка. И Југопромет тука да го спомнеме. Југопромет, и ЗИК, Прадарата Струмица. уште бе, така. Значи, немаше фирма каде што Виз не беше добре дојде. Така е. Ама самите фирми сватија дека им и треба на Струмица телевизија. Така. Не беше тоа некој луксус или било што. Дава максимална подршка. Околу подршката може да зборуваме до утре наутро, бевме звезди. Јас, Така, Наско Митров, Сузана Таса, бевме звезди на некој начин. Ни стигнуваа подароци од разни места. Не знам, за јадење, за пиење, ние не дававме пари, не хранеа Така е, фирмите, се облекувавме. Јас ќе ве подсетам, може да тамам ќе ги насмееме гледачите. Во едно време, јас, Васе и Јанко носевме исти кошули, свилени од бутикот Од Тозо, Тозо, само така. бојата ни беше различна. Васе носеше, не знам, розе нешто, месо боја и така Виолетова. натаму, и сина или виолетова, и бевме униформирани во едни кошули, и тоа беше Тоа е тоа убаво што се случуваше во Кога тие веќе години. ги спомнавме и бутикот Тозо, тој не е меѓу првите бутици што ни се приклучи. Можеби- Имаме меѓу најдобрите реклами направено. Меѓународна Меѓународна награда доби за за таа тоа, Така за е, реклама. така е, така за е. Бик Нидо. И во меѓувреме да ги поздравам и собствениците Мите и Даниела. Значи, реклама која и денес да ја пуштиш, Така е. поминува. Не е само тоа, ние правевме револуционерни реклами 91-а. Се сеќавате ли на рекламата на Джане? Значи јас во тоа време рапував. Значи направив песна и со рапување беше тоа. Децата ја пеа на улица надвор. Цела Струмица ја знаеше на памет. И одеше од прилика Джане ви нуди шајки за сите Джане ви нуди шајки во сите и димензии и друга железарија за сите плати и пензии. И кога ќе дојде, кога ќе видеа Джане, беше 18 квадрати. Немаше повеќе од 18 Ѓорги, квадрати. тоа беше твое издање. што Мора ти да се кажам. има идеи, правев по 15 реклами секој ден и тоа беше страшно. Кога викаш 15, значи по 15 сати и 18 сати сите бевме од Сите од бевме телевизија. од Тука телевизија, немаше, така, да. точно така. Значи трчање беше максимум, активности беше. Можеби ќе имаше и подруг дострел во меѓувреме, точно дека на првата година се разделивме со Патаров, имаше желба човекот да прави своја телевизија, па конкуренција малци и така. Меѓутоа, ние генерално нашата активност со Васе бевме
нон-стоп на терен, што значи ги слушавме граѓаните што сакат, како сакат, ние тоа го Имаше пренесовме. многу убави работи, имаше многу работи. смешни работи во нашата Така е. во тие И први интересно, години, така се но беше развивавме. многу интересно. И многу брзо се оформи екипа која и денес трае. Така. Значи, тука и Тане Коџабашиев дојде на 92 година во април, многу младо дете. Тоа дали беше 18-19 Така, години. така. И Ке се пензионира тука од телевизија. Така. Каледжиев веќе пенсијата сигурно ќе ја дочека од Да, дека. да. Значи јас сум единствениот кој е од првиот состав Ама овде. јас сум во работи. пензија, Василе. Сега, тука сме веќе, Васе веќе не е во телевизијата колку време? 14-15. 14-15 години. години. Да, си има свој бизнис, а Јанко од неодамна е пензионер од минатата година, како беше? Да, ама тука сме важното време. Сега, Да. од оваа позиција гледано, прво тебе Јанко ти недостасува ли телевизијата? Сигурно, меѓутоа јас сум тука. Генерално, техниката Ѓорѓе многу напредна, у смисол телефонија, не знам што е. Така. Зборам дека уште од почетокот, кога синот се запише на факултетот, уште тога знаев дека он треба да ја држи таа линија, значи таа вертикала би кажал. Значи он е информатичар. Јас само ќе те подсетам така, кога го спомна синот, јас веќе направив еден разговор што подосна во емисијата ќе го проследат гледачите. Синот Димитар Мицев, сегашниот менаџер, собственик на телевизијата, тогаш имаше 12 години само, замисли. Ма не следеше, Ѓорѓе, не следеше, доаѓаше нон-стоп по телевизија. Имаше само 12 години, а веќе почна да личи на тебе да му побелува косата. Тоа се тие Па тоа е 30 работи години се гледа по нас како изгледаме. Така. Васе, ти прв пат доаѓаш во новите простори на ТВ канал. Какво е чувството да се биде повторно во телевизијата која си ја основал? Оти ти си реков првата буква, втората буква е Илио Патаров, С е Струмица. Ај кажи ми околу името, Јанко се приклучува 1-2 месеци после тоа. 1 месец покасно. Кажи ми како дојде до тоа за името, многу е интересна приказната. Кратенката, да ви кажам искрено, во Кавадарци имаше една телевизија која постоеше можеби месец дена, два и не би. Се викаше Рио. Ристо и Орце. Тие беа двајца браќа. Тоа е месец до два пред Вис, ама згаснаа тие добро. Нема ништо тоа. И сега мозгајќи го името, како, што, како. Ама не сте мозгале, во Белград ве прашале како ќе се вика телевизија. Одиме на Белград, тоа е јули месец или август, тука негде. Одиме со Патаров заедно за Се Белград. уште постои Југославија. Да, постои Југославија во Белград, кај што се распределуваат фреквенциите. Да. И не прашуваат на кој канал ќе емитирате, и на памет, 28 викам. Знаевме дека на УХФ мора да биде. Да. На УХФ. И како ќе се вика телевизијата, канал В и С. Васе Илио и Струмица. Викам, втори канал Вис. Да ти кажам право, јас помалку се срамував од тоа име, иако е звучно, Вис. Па потоа почнав малку тоа да го малку да го модифицирам, па Вис како вистина, во Вис е вистината, во Вис има многу. Висина и така натаму. Висави. Ама тоа е историјата, тоа е таа историјата. Гледавме да биде што пократко и полесно за пишување и за стварање символ. Кога веќе сме кај символот, оно што го имаме уште и ден денес, покојниот Ѓорги Мучев. Така, тој е автор. Значи, тој е автор на оние трите знака од доле. И мислам дека се прикладни тие бои и нека... Супер. Каде ја гледате телевизијата веќе од ваша перспектива, како повеќе сте гледачи отколку што сте, нели, учесници во развојот на телевизијата, вклучително и јас, нели? Сега младите ја водат телевизијата. Ке напредува ли според вас Вис? Ѓорѓе, сега вака да се вратам малце назад. Да, ние тоа можеби така е прескокнато од овој разговор. Колку сме биле во мислата напредни, во смисол дека ние бевме во еден момент спремни во Скопје да се преселиме, ако се сеќавате. Да? Да. Вие не знаете, значи заради развојот на телевизија, да бидеме растот беше огромен, сакавме да национална да бидеме телевизија. Значи воопшто не заситуваше од тоа време само Струмица како Струмица. Прво бевме пошто само сега сме регион, нели, као до Гевгелија, нели, ова
ово подрачје. Меѓутоа, во тоа време бевме скоро спремни за да се преселиме и сите да ве преселиме, пошто со вас ние правевме телевизија, у смисол ти у тоа Поскоро време на телевизијата кој беше Сузана тој. беше. Меѓутоа, ние бевме со цел да се шириме. Бевме некако надуем балони кои сакавме, не знам, вентилот ни требаше да се испразниме некаде. Па скоро беше, да не кажеме некаде бевме на пола пат да одиме таму. Се сеќаваш, Васе? Ако не. Скопје Значи, што сакам да кажам? ни Значи, беше предизвик. Предизвик ни беше тоа, пошто ние знаевме како да го работиме. Од тоа време Ајден кога почна со работа, па не прашуваа нас како треба да прават и Тоа искуство кое го имавме ние веќе стекнато и нашето пргавост во смисол на нашиот адреналин спрема телевизија, тоа што да ти кажам, тоа беше пример за сите да. И од тоа време можеби не отидовме во Скопје, меѓутоа со тек на годините си дојде може се на свое место. Малку ни е ова сега регионалниот дел. Меѓутоа што е тоа? Што панство малку многу зависиме ние развојот на панството, времето технологијата отиде многу напред. Ако јас се прашувам, мене ми недостасува тоа прво време, тие први години, бидејќи беше многу, бевме многу можеби само да те потсетам за првото време, кога бевме есперантот, спот правевме од тоа време, штета што несреќата не се случи во телевизијата, многу архива изгоре. Целата архива, тоа е најголемиот зија. Цеца беше ни како спор. Не, само Цеца, цела Не, Југославија. збором е, пошто Цеца ни е една сега нели. Сите беа. Не, зборот ми е Лепа Брена. Ама зборот и Цеца сега нели најактивната. Да се видеше сега како изгледаше од тоа време, спот правивме горе, цела Струмица светната беше од тоа време кога со не. Цеца беше тоа што ја снимавме неа горе. Има многу приказни, има многу спомени, има многу сеќавања. Останува да се посакаме да сме здрави и живи и да се гледаме и на други јубилеи. Ви честитам уште еднаш за јубилејот 30 години ТВ каналот ВИС. Се надам дека ќе доживееме уште многу вакви јубилеи. Многу е битно, Ѓорги, да завршим ова што во народот нели да се тера муабетот дека кога ортаците, значи нели секоја ортаклук е трае до одреден период, да кажеме година-две. Нашиот трае многу и ќе трае за цел живот. Значи, независно од ваквото, од секој што си носи, кој е, не знам, во главата какво искуство, меѓутоа поштовањето и спрема човекот е најважно. Еден доказ за тоа е и пријателството помеѓу двајцата први вработени во ТВ каналот, мене и Наско Митров. Наско Митров веќе го нема 20 години во телевизијата, ама ние до ден денес сме како браќа. Тоа е. Немаш, тоа е најважното, најголемата љубов е тоа. Јане, вас ви благодарам за разговорот, уште многу јубилеи. Така е, да се видиме и на 50. Да се гледаме само зубави нешта. На 50 ли ки навикаш или? Или порано. Одиме понатаму.